Денес е состојбата релативно стабилизирана. Детето е, бебенцето во суштина е подобро. Сѐ уште немаме контакт со него, значи не е на апарати за дишење, само дише и денес сакаме да започнеме и со негово хранење. Мобилизација на долгата коска, таа што е акутната, значи фрактура е мобилизирана. Во суштина го проследуваме уште наредни 24, 48 сата и доколку е со подобрување ќе биде префрлено во делот на дечијата хирургија. Се работи вероватно за повреди, нели, од човечка природа, кој го направил тоа не би можеле да кажам, и дека било повредувано неколку пати. А свесно е, контактибилно е? Значи, контакт немаме со детето. Ние не знаеме во претходно во каква состојба било детето и како остварувало контакт интерактивно со фамилијата, тоа не би знаеле да ви кажеме. Во контакт го немаме, но има, нели, рефлекс на цицање, рефлекс на јадење, што е добар знак. Дали мајката е со него и дали претходно на пациент ваш? Не, вака, не било тоа детенце наш пациент. Мајката не е со него, од вчерашните вечерни сати социјалните служби го преземаа, на бебенцето му одреден старател и така да ние само со старателот комуницираме.